Демикисар или Железник се вика Ридско-планинската област што се простира во југозападниот дел на Македонија или поблиску одредено северно-западно од Пелагониската котлина околу горниот слив на река Црна река. Тоа е периферно подрачје на Пелагонија. Источната граница на оваа област поминува по планината Бушава, а западната под стратовите на Бигла, Плакенска и Илинска планина. На југоисточната страна е планината Древник. Територијата на регионот Демикисар зафаќа површина од 478 квадратни километри и се вбројува во средно големите региони во Република Македонија со просечна густина на населението од 21 жител на квадратен километар. Мом да ви кажам дека општината Демикисар беше 18.000 жители. Сега е дојдена на 3.500. И кај отидо луѓево? Кој умре, кој избега. Враќање? Враќање никогаш. Одека се враќа само пензионерите да го доживеат животот до крај. Да. Пошто и немаат место тие, пошто тој за времето на Титова Југославија купил еден стан, сега има 20 сино, тие се жени, за него нема место, земат пензија и идат овде. Регионот Демикисар има значајна географска положба во југозападниот дел на Македонија. Асфалтните сообраќајни врски за Демикисар даваат убава можност да се посети ова живописно планинско подрачје. Асфалтни патишта го поврзуваат со Битола, Крушево, Прилеп, преку село Кривогаштани и Кичево. Со Ресен го поврзуваат шумски патеки, а преку селото Големо Илино со шумски пат е поврзан преку селото Брежани со Деварца и Охридско. Со овие градови Демикисарското подрачје било поврзано директно со патишта уште во времето на античка Македонија, средновековното Македонско царство, а во римскиот период со патот и краковите на Вија Игнација. Денес Демикисар е поврзан со асфалт скоро со сите демикисарски села и културно-историски центри. На територијата на Демикисар живеат околу 10.000 жители во два урбани центра, градчето Сапотница и градот Демикисар, кој воедно е и административен, односно општински центар и 40 селски населби: Бабино, Базарник, Бараково, Белче, Боиште, Брезово, Вардино, Велмевци, Вирово, Големо Илино, Граиште, Доленци, Единаковци, Жван, Железнец, Журче, Загориче, Зашле, Кочиште, Кутретино, Лесково, Мало Илино, Мренога, Новосело, Обедник, Прибилци, Радово, Ракитница, Растојица, Света, Сладуево, Слепче, Слоештица, Смилево, Сопотница, Стругово, Суво Грло, Субодол, Утово и Церово. Доленци се наоѓа во општина Демикисар, иначе оддалечен од Битола 45 км, а од Кичево 30 км, на патот Битола-Кичево. Селово, во мое знаење, броело околу 350 до 400 членови, а иначе околу 75 куќи. Напред, во село имаше, се занимава со земјоделие и сточарство. Имаше над 2000 глајовци, околу 600 глајкози, кои во 1948 година со уредбата се сотра. Селово многу се исели со тоа што децата родени после 40 година, 40 сите се дадо на школување.
Така да, од селово имаме дадено 4 доктори на наука, имаме 7 лекари, имаме стоматолози, инженери, професори, да вкупно негде околу 3-40 души имаме со висока школска наобразба. Ова се места каде природата ја зачувала својата уникатна недопрена убавина. Планинскиот дел од Демихисар е во групата на средни и високи планини од 1000 до 2000 метри надморска височина, со највисок врв Плаќе од 1999 метри надморска височина. Во густите планински шуми има богат и разновиден див животински свет. Мечка, дива свиња, дива мачка, црна, зајак, куна, верверица, лисица, ласица, царева невестулка и друго. Ова подрачје имало и рисови, но сега тие се вистинска реткост. Во овој крај забележени се на 25 видови птици. Сето тоа богатство на разновиден животински свет овозможува развој на ловниот туризам за оние животни за кои ловот е дозволен во одредените временски сезони. Демирхисар е едно доста рурално подречје и може да се рече, како што рековте, и отпадно. Значи патот за Охрид, Скопје минува на 40 км од тука, значи низ Кичево, Битола, Прилеп за Скопје и исто на 35 км од тука, значи не малце во рурален запоставен крај, каде што најголемото богатство е она недопрената природа. Значи овдека се работи за една недопрена природа, планини, шуми, богати со даб, со бука, пасишта, исто така со доста богати со дивеч. Значи од дивечот го имаме, од крупниот дивеч ја имаме дивата свиња и мечката. Исто така имаме волк, имаме лисица, зајак и ловците кои што доаѓаат, има ловци за грани за крупен дивеч и за ситен дивеч. Реката Црна со нејзините 207 км е најдолгата река во регионот и е најдолгата десна притока на реката Вардар. Името на реката е словенски превод на поранешното тракитско име Еригон, што значи црно. Изворишниот дел на Црна се наоѓа во Демихисар, а го сочинуваат две рекички, Илинска и Церска река. Пред село Железнец тие се спојуваат и продолжуваат да течат под заедничко име Црна. Меѓутоа, како вистински извор на Црна се смета врелото Црна дупка над селото Железнец со надморска височина од 760 метри и неколкуте карстни извори во центарот на селото Железнец. Незиното сливно подрачје можете големо и во неја се вливаат голема Илинска река, Мала река, Бела река, Голема река, Вировска река, Крушка река, Бојчка река и други. Сите овие води продолжуваат да течат низ централниот дел на Демихисарскиот регион. Слико ти, како си, ваден си ми? Море слабо везе, стар човек, ова боли, тона боли, тоа е рабарда. Ами ете, велиш дека нема на сејата со здравјето, на лекар кај одиш? А? На лекар. Фала Богу, не сум појден ни го самоловка, ама на лекар немам. Сам совка. Шо поработуваш? Абе, шо поработувам? Крај дома, шо поработувам? Дрва, ова, она, огнот го палам, разбира, на жената го палам, тоа работувам. Значи бабичката те слуша, А? Бабичката. Ое, како не мери за многу, да ти кажам, за поштење, мако не е таа, ѓаволот ќе не јаде. Кај ти е зевен иначе?
Pa o sapotnica nije. Sapotnica? Pa da. Tak, na Meraca zere su A, svaka? kako ne be, na meraka mi kako? Na bez merak žena, koji zeba na bez meraka? Čorbaček ili беше koja zere to vaše? A? Čorbaček je беше? A, čorbađi je be, kako ne. Da, čorbađi. Tak. Gdje devce be, što ne? Tak. Ovci, gojda, kravi, vrti, jedno, zakan, drugo, sve po nešto, ništo. Дали ти е криво овака кога ќе прочитали селово, празно селово, прво беше... A, mnogo, nije krivo, ma što da pravime, taka nije. Taka od, kako da rečem, jedno se odluči Revozava, sinovi se otido na drugo mesto, u drugi grado i napravlja kući, jedno drugo. Како дојде времето? Dojde vremето, nije stanovna zaka, stari se cuka. To je Revozava. Так. I nije možeme tamo do ime, ama sakame pa nešto da pridonesi meni, ama star čovjek ne može da pridonesi ništa. Што работиш иначе денес? Што поработуваш вака? Јас работам се и се што земјоделие. Мислам механичар сум, работам тракторшиња, поправам коли, тие работи. Так. Иначе работам и во поштата во Демиркисар. Му носам пензии на луѓево. Так. А, Што да правим? иначе женец или беќар? Не сум женет, не. Што години ги направи? 31. Ќе види, ќе види, Ќе види. ќе види Бога. Ќе види. Так. Ќе види. Инаку, земјата се те работиш одедеш, ти имаш од татко да идеш? Нешто работиме, нешто не да решиме, имам трактор. Так. Но губи не ми Во рекол. последно време не се исплаќаше, мислам, пшеницата беше ефтино. Так. Ептем пшенката, сега нешто што крена, мислам, со ова власт кој дојде, с неј додуше задоволни. Но губи не ми вела дека во селово нема трактори за орање на земјите и мораш ли? Дојдете вика. На некој морам, ама појќево има трактори, имам да решиме 5-6 трактори тука во селото. Секој си работи својата земјоделие, да решиме своите нивје. Некој што нема ќе му изорам, ама Пари вака овој од декаде или се погаѓате, ти помони. до сега по 500 денари беше од декар. Мислам, орање и дрљање тие работи како што си оди. Името Демихисар доаѓа поради богатството на овие планини со железна руда, па и областа го добила името Железник. Тоа се менувало во зависност од владетелите во различни периоди. Ова област се среќава како Сидерокастрон, што од старовизантински значи железна тврдина, а Демирхисар е име што турците го дале во ова област што би значело железна планина. Тоа е името што и денес го носи. Во 1945 година, после завршувањето на Втората светска војна во регионот Демихисар, е формирана политичко-обштествено-административна заедница, Околитски народен одбор. Неговото седиште е во селото Лопатица, но потоа со промените на територијалните и урбаните закони во тоа време во тогашна Народна република Македонија е селото Мургашево, во стариот Степченски јан, кој се наоѓа на просторот на денешната автобуска станица. Во 1947 година селото Мургашево го добива името Демирхисар и денешниот град и општински центар Демихисар. Ова за време бугарско и српско беше селска продавница. После беше едно време амбуланта. Овде живот се живееше, овде беше диско клуб, младината натре играше до 12 до 2 сата, то младината се збираше во ова продавниче. Ноќе. Селото беше ептем, живо, се имаше во ова село. И дуќани, и игранки, и свадби. Денеска нема ништо. За село ова е крива власта што ни даде сколија, децата ни мораше дода на сколија и ние мораше да си селиме од село. Иначе ова село беше најубавото село во оваа река. 70 члена беа. Тога Во време колективо ја бев бригадер. Во колективот 370 члена беа. Так. Бевме во село. Так. И што стана тој колектив што направивте? Имате тука долу овој да Само кооперативниот дом остана. Убаво беше се живееше до душа, да не се плашам. Ама тоа траеше 4,5 години и се растори после.
Демихисар е познат револуционарен крај во кој што се случиле значајни настани за македонската историја во илинденскиот период, но и за време на народно-ослободителната борба. Демихисар е родниот крај или вечното почивалиште на познатите македонски револуционерни војводи Даме Груев и Ѓорѓи Ќуранов од Смилево, комитите од четата на Веле Марков, Марко Христо Левсовски од село Сапотница, Ѓорѓија Христов од село Света, кај народот попознат како Ѓорѓија Рало Скршениот, Стојан Иванов Јошевски од село Жван, Најдо Велјановски Чергата од Ракитница, потоа Алексо Стефанов од Радово, Никола Врбовски Врбата од Брезово, Ангеле Секуловски од Базарник, како и на демихисарскиот војвода со козичко потекло од село Козица Кичевско Јордан Силјанов Пиперката и неговите соборци Мило Трајковски и Кузма Тодоровски од Бабино, и Мијаде Стојадов Филиповски од Велбевци, селчанецот од село Селце Крушевско и Крушевскиот апостол Веле Марков и многу други. Се наоѓаме во селото Козица, а ова зад мене е родната куќа на Јордан Пиперката, познатиот револуционер во Македонија за борбата за ослободување на македонскиот народ. Еве, дојдов во ова село да видам како живеат мештаните и се разбира да видиме дали некој живее во ова куќа на селото, на родната куќа на Јордан Пиперката. Кој домаќиниве? Има ли видовна? Еве, ова е родната куќа на Јордан Пиперката, така? Ти си му на Јордан Пиперката внукот, да? Како ти е името? Што години ги имаш? 100 години. 100 години, а? Така, така. Ке седиме малце овде, ела седни овде, да си помоветиме. Седни малце, ајде спори. Ајде крос. Оп, так. Ти, те служиш за авието? Служи, ама... И така, и така. И така, и така. Значи, вака едно, може ли да ни ги посочиш кои се илинденците на ова спомен плоча, кои се од народната војна? Илинденците до 1903 година, па и навака се одовде. Јордан Пиперката, Начо, Арсо, Кочо, Билбил, Миладин, Јован, Силјан, Дејан, Мише, Милан, Тирчо, Јелисеја, Миладин, Ѓерасим, Начо, Синадин, Кочо, Алексо, Кочо, Димко, сега Лачо, да, Стојко Китановски, Ненад Трифуновски, до тука се илинденци. Така. Одовде надолу се Васил Мојсовски, Стојмир Трајановски, Кире Миладиновски, Тасе Трајановски, Стојан Петрески, Круме Пиперковски, Богоја Божиновски, тие се погинати во Народно-ослободителната борба 1943 година. Дел од овие се во Срем загинати. А дел тука се, нели, рачистување на тоа после ослободувањето, остатоци и така натаму. Ова да ми кажеш, ти се радува ли душата кој ќе дојдеш овде во твоето родно место? Па како не, не можам во годината, ако не дојдам тука, не можам да живеам. Тука храна е. Тука е чист воздух, село убаво, луѓето мои со кои што сум растел, знаете, тоа е убавина. Тука се видам со сите, за Илинден поготово кога ќе дојдеме, кои се насоберат од секаде доаѓа луѓето. Тоа е посебно чувство, што да ви кажам. Исар се изведени најголемите пред илинденски воени дејствија, посебно во селото Смилево, каде што од 2 до 7 мај 1903 година во ова село е одржан Смилевскиот конгрес, конгрес на Битолскиот револуционерен округ.
каде што на овој конгрес бил ставен крај на полемиките околу прашањето за востание. Во ова село на 30 април 1903 година се собрал најголемиот број револуционери, речиси од сите револуционерни окрузи во Македонија. За соселаните на Даме Груев, ово представувало нивна посебна чест и одговорност од престојот на таквото мноштво на револуционерни првенци во нивното село. Селото Слепче е револуционерно село. Од селото Слепче од Самоила па до 1944 година народот се борел за слободата на овој крај. Овдека во селото Слепче се наоѓам пред споменобележјето подигнат во знак на големото признание на старите илинденци од Демикисар и Битолската околија кои загина во Илинденското востание 1903 година, боречи се против турскиот абсолютизам и ги положи своите животи во борбите на местото Добромирово и други места во Демикисарската околија за слобода на македонскиот народ. Нека е вечна слава на старите илинденски првоборци од Илинденското востание кои што загина за слобода на македонскиот народ. Исто така се наоѓам и пред споменобележјето во знак на признание на паднатите борци во нов и револуцијата од село Слепче во 1944 година. Една од работите што без сомнение представува најголемо богатство на регионот Демикисар се културните и природните знаменитости кои што представуваат гордост не само за овој регион, туку и за целата земја. Според временската класификација, најзастапени се спомениците од средновековниот и турскиот период. На подрачјето на општината постојат вкупно 62 цркви и манастири, од кои по својата старост, сочуваност, начин на градба, живопис и местоположба се издвојуваат 7 објекти кои се заштитени со законот како трајни белези на еден народ и едно време, меѓу кои се манастирот Свети Јован Претеча кој датира од 14 век, црквите Свети Јован Богослов и Свети Никола во Слепче од 14 век, манастирот Свети Атанас Александревски од 17 век кај село Жопче, црквата Свети Атанасија во селото Слоештица, манастирот Свети Никола меѓу народот попознати како Топлички кај селото Слоештица од 14 век, црквата Света Петка во селото Жоан од 14 век, латинската црква Свети Димитрije во село Жоан од 17 век, црквата Влашки гробишта кој е во Урнатини во село Обедник и многу други. Патувајќи по Демикисарскиот регион, дојдов и во селото Слепче. Легендарното Слепче. Слепче кој што постои повеќе од 1000 години. Горе над селото, на 400 метри надморска височина, се наоѓа манастирот Свети Јован Претеча, каде што пред 1000 години, тука, на тоа место, војската на цар Самуил се лечела после битката во 1014 година помеѓу Самуиловата војска и византинскиот император Василий II. Меѓу овие еден од најголемите и добро сочувани манастирски комплекси во Демикисарско и пошироко, кој се наоѓа под падините на планината Илиница на целото Слепче, е манастирот Свети Јован Претеча. Изграден во 14 век со директна помош од Охридската архиепископија. Во манастирот Слепче работело манастирско училиште, чие постоење и успешно работење го потврдуваат летописите, белешките, записите и надписите. Манастирот Свети Јован Претеча прераснал во еден од најзначајните книжевни центри во Македонија со бројно монаштво, активен скрипториум, богата библиотека во која имало ракописи кои водат потекло од 11 и 12 век. Книжевната дејност на слепчанските книжевници добила пошироки размери во 14 и 15 век, а во 16 век книжевноста достигнала свој зенит кога во манастирот се преведувале и препишувале богослужбени книги за црквите во Демикисарско и Македонија. Во значајните дела од слепчанската школа спаѓаат Слепчанскиот апостол од 12 век, Слепчанскиот писмовник од 16 век, кои се пренесени во Русија,
Манастирот Слепче во 16 век представувал важен резбарско-сликарски центар кој во науката е забележан како Слепчанско-Прилепска резбарска школа. Меѓу невредните уметнички дела, круна на резбата од тој период се Слепчанската еднокрилна и двокрилна врата кои во минатото ги краселе влезовите на манастирската црква. Тие денес се наоѓаат во уметничката галерија во Скопје. Денес во црквата се наоѓаат повеќе значајни уметнички предмети, меѓу кои се истакнува големиот крст од распнатиот Христос од 16 век, царските двери оштетени од пожарот 1972 година и интересните певници изработени во Копаница. Една од работите што без сомнение представува најголемо богатство на ова општина е културата, бидејќи низ вековите многу значајни поети и писатели потекнувале од овој регион, што представуваат гордост не само за овој регион, туку и за целата земја. Како што се Божим Павловски и Раде Силјано Целожван, Петре Мито Андреевски, Јордан Плевнеш, браќата Љубе и Владо Цветановски, сите родом од селото Слешница, како и единствениот денешен македонски библиофил и собственик на најголемата приватна библиотека Алби, кој се наоѓа во неговото родно село Бабино, Стево Степановски. Библиотеката Алби ги поседува сите обележја на јавен информативен сервис на граѓаните, а за посетителите не само што од нашата земја, туку и надвор таа представува своевидно културно и духовно добро, кое го потврдува општиот национален белег на цивилизацијскиот однос кон писменоста, културата и книгата како своевиден феномен. Во оваа татковина на книгите, покрај многу илјадниот насловен фонд, се чуваат и ракописи, документи од посебно значење за национално ослободителната војна или Линденското востание, како друг библиотечен материјал што се несува на просветата, културата, економската и политичката историја на Македонија, изданија печатени до крајот на 1946 година. Во фондот на библиотеката се чува првите македонски изданија по ослободувањето, голем број на вестници, списанија, публикации, сепарти, звучни записи, научно-истражувачки проекти, елаборати, дипломски работи, географски карти, фотографии и така натаму. Најголем број од книгите се од областа на книжевноста, историјата, психологијата, педагогијата, музичката уметност, лингвистиката и така натака. Постојат многу стари занаети кои се уште постојат во селата во регионот Демикиса. Тие се многу интересни за туристите, бидејќи можат да ги видат валавниците во село Вирово и село Слешница, традиционалното производство на ќумур, правење на вар, казарниците за варење на домашна ракија и изработката на бочви и каци. Низ вековите многу цивилизации уживале на плодовите од плодната земја. Демикисар остана земјоделски центар во Македонија, препознатлив со прекрасните природни јадења. Традиционалната демикисарска куња и комбинација со балканските и со турските карактеристики пренесени низ вековите под отоманското владеение. Некои специалитети како таратул салатата, која се состои од јогурт и краставици, пинџур салатата сочинета од печени пиперки и домати, сопската салата сочинета со домати и краставици и кромит, како и изготвената храна за ручек и вечера, подпеченото гравче, селското месо и над се познатиот демихисарски ајвар. Секое село нуди уникатен и привлечен по вкус локален специалитет. Локалните луѓе од селата ќе ви понудат и специалитети како што се зелник пита со прас, зелник пита печена во вршник, бакрданик со пршки, печени пиперки на различни начини, печено месо на ќумур, речна пастрамка, кисела зелка и многу друго. Сето ова досега што ви го раскажав, драги мои, е само дел од документарните приказни што ќе следуваат во соработка со единицата на локалната самоуправа од Демихисар.